Магистралните гасоводни мрежи во државата се градат интензивно и најголемиот дел од нив би требало да бидат завршени до средината на следната година. Ова значи дека општините веќе треба да се подготвуваат за изградба на приклучоци и терцијални мрежи, истакна денес премиерот Зоран Заев. Следува фаза која ќе ги определиме операторите на секундарната и терцијалната мрежа, кои ќе треба да обезбедат пренос и приклучок по ниски цени, достапни за граѓаните и стимулирачки за индустријата. Во тек е евалуација на пријавите за учество, заедно со консултантите од Европската банка за обнова и развој, за проверка на нивните капацитети согласно критериумите на самиот повик. Гасификацијата на државата е клучна од многу аспекти, а економски придобивки има и за граѓаните и за стопанството. Ова ќе овозможи поевтини цени за индустријата, за стопанствениците, за тие да станат што поконкурентни, да ги намалат нивните трошоци во делот на снабдување со енергенси, но дополнително ќе им овозможи и на граѓаните да се снабдуваат со природен гас. Во услови кога загадувањето на воздухот е реалност во многу општини, ништо помалку важен не е ниту еколошкиот дел. Со гасификацијата на земјата ќе придонесеме за намалени емисии на штетни гасови, а со тоа и за почист воздух и поздрава животна средина. Од бенефит не само за нас, туку и за идните генерации. Очекувањата и проекциите се дека главната гасоводна мрежа треба да биде целосно завршена во период од 3 години.